Почитувани присутни, пред нас се уште едни локални избори на 17 октомври. Веднаш да кажам дека Единствена Македонија ќе настапи самостојно со 37 листи на кандидати за советници, во кои има повеќе од 600 кандидати за членови на совет во 37 општини. Единствена Македонија како партија, која во основа се бори за одбрана на македонските национални интереси, прифаќајќи ја притоа сопствената одговорност пред македонскиот народ, која се подразбира за една сериозна партија, ја прифативме одлуката за самостоен настап на изборите. Ова не се вообичаени локални избори, како во сите нормални држави. На 17 октомври започнува падот на марионетската власт, која плива во беззаконие, корупција, криминал, непотизам и национално предавство. Бидејќи со поразот на власта на локалните избори, го отвараме патот за парламентарни избори и конечен крај на оваа ненародна власт, која не ја ужива довербата на народот. Мора да се ја вратиме државата назад, и на локално, и на централно ниво, а потоа е лесно да ги решиме реалните проблеми на народот. Економската наука ги измислила механизмите, како се прави богата држава со добар стандард. Потребни се само честни политичари. И токму тоа е нашиот најсилен аргумент. Ја бараме довербата со честни кандидати, а нашите листи за советници се посакувана комбинација на големо искуство и младоста, кои имаат влијание и визија во интерес на општините. Почитувани, истовремено сакам да соопштам дека органите на партијата донесоа одлука за повлекување на веќе утврдените кандидати за градоначалници во 15 општини. Синоќа, кога истече крајниот рок, Единствена Македонија не ги поднесе утврдените кандидатски листи за градоначалници. Во изминатите 60 дена, по анализа и на трипартискиот избор, утврдивме 15 амбициозни луѓе како кандидати за градоначалници. Но во актуелните околности, кои ги прават овие избори да не се исти, со кои било други избори, Единствена Македонија нема да учествува и со градоначалнички листи. Единствена Македонија го слуша гласот на народот за сплотеност и го прифати повикот на ВМРО-ДПМНЕ да се поддржат нивните кандидати за градоначалници. Не сакаме да правиме штета со изборот на градоначалници, бидејќи познато е дека градоначалниците се избираат според мнозинскиот систем и победува кандидатот кој што има и само еден глас повеќе од противникот. Затоа е потребно опозицијска сплотеност и единство за избор на градоначалници. Единствена Македонија со ВМРО-ДПМНЕ и јас лично со Христијан Мицковски можеме да имаме милиони причини, наметнати, политички и економски, реални и ирационални, за меѓусебни делби и поделби. Можеме да имаме различни надворешно политички определби. Но сега оставаме се на страна. Имаме повисока цел – пораз на марионетата Зоран Заев. Една единствена мисла е заедничка за сите нас – љубовта кон Македонија. Кога тоа ќе го разбереме, ги отвараме вратите за решавање на сите наши проблеми и отвараме простор за еднината на нашите деца, на нашите семејства, на нашата единствена татковина Македонија. Не е спорно дека доколку покрај нашите советнички листи истакнавме и градоначалнички кандидатски листи, Единствена Македонија по завршувањето на изборите ќе имаше многу повеќе гласови во вкупниот збир на освоени гласови. А секако интерес на Единствена Македонија и мој интерес како председател на партијата е да освоиме што повеќе гласови на изборите. Но во овој тежок момент за републиката, со марионетска власт, инсталирана и купена од странски центар, Единствена Македонија и јас лично секогаш ќе ги игнорираме личните и партиските интереси. Секогаш на прво место е републиката. Беше тешко да ја смениме одлуката и да ги повлечеме нашите утврдени кандидати за градоначалници. Водевме долги дискусии во партијата. Тоа ни беше потребно и за партијата, и за Македонија. Но Република Македонија не ми припаѓа на мене. Јас сум председател на Единствена Македонија, но не смеам да мислам само на партиските интереси и да гледам какви се моите ставови и ставовите на партијата. Во крајен случај, не е важно што мислам јас. Не е важно што мисли ни Христијан Мицковски. Овие избори не се битка за поединци или лидери. Македонија е најважна. Ви благодарам.